Од референтниот центар на Жан Митрев клиника од Охрид ги фокусираат активностите во насока на подигнување на свесноста за сопственото здравје и развивање на сопствените капацитети за градење на личен менаџмент во справувањето со здравствените тегоби, кој ги опфаќа интернистичката дејност со акцент на тироидеата и нејзината поврзаност со добросостојбата во целиот организам. Охриѓани и граѓаните од регионот ги добија сите потребни информации и остварија консултативни разговори во оваа област во просториите на ПЗУ доктор Билјана Димитровска, специјалист по семејна медицина и биохем диагностика Охрид, во соработка со доктор Јасмина Зафировска, специјалист по интерна медицина, дел од тимот на лекари во Жан Митрев клиника Скопје. Консултациите и активностите за граѓаните се бесплатни. На почетокот на ова ваше второ гостување, доктор Јасмина, ќе ни кажете кога е потребно тестирање за тироидната жлезда и какви тестирања се достапни. Овој пат би зборувале за решавањето на проблемите со болестите на тироидната жлезда, затоа што претходно се осврнавме кои проблеми може да се јават, кои симптоми се јавуваат во врска со проблемите на тироидната жлезда, поточно со болестите кои се јавуваат на тироидната жлезда. Кои методи ни се на располагање за да потврдиме дека се работи за некој проблем на тироидната жлезда. Како пред се ни е потребна лабораториската анализа, односно нивото на хормоните во крвта, поточно хормоните кои што ги излачува тироидната жлезда во крвта. Тесно поврзано ни е нивото на витаминот Д во крвта, нивото на калциум во крвта. Сите тие анализи ни се достапни во нашите лаборатории, кои што ги имаме во болницата во Жан Митрев во Скопје и секако во нашата поликлиника диагностичкиот центар во Битола. Како едно комплетно диагностицирање на пациентите, значи го поврзуваме ехографскиот наод, симптомите на пациентите, анамнестичките податоци кои што ни се 50% да кажам од поставувањето на диагнозата и секако лабораториските анализи. Кога сето тоа ќе го имаме како комплетно една податоци, ги поврзуваме сите тие податоци и поставуваме диагноза секако. Што понатака? Значи, кога веќе имаме поставена диагноза и веројатно предпоставуваме дека ќе има потреба од терапија за пациентот, ја пишуваме секако терапијата, меѓутоа ако има потреба за дополнителни испитувања, бидејќи кај тироидната жлезда може да се јават и посериозни проблеми, отколку хашимотото и хипотиреозата. Значи може да се јават често пати наоѓаме и аденоми, односно јазли кои што се огромни, кои што притискаат на другите органи во вратот и може да направат проблем со дишењето, со голтањето, промена на боја на гласот. Што понатака со пациентот кој има вакви симптоми, кои што сме го диагностицирале дека има таква некоја промена на тироидната жлезда. Значи, кај него советуваме обично да се направи и тенкоиглена биопсија на тироидната жлезда, која што секако се работи во нашата болница и претходно можно е и потребно е да се направи компјутерска диагностика на тироидната жлезда, за која што имаме можности и во нашиот центар во Битола и секако во Скопје. А кои инвазивни методи се применуваат во вашата болница за третман на тироидната жлезда? Ако поставиме сомнение дека се работи за некој малигни процес или за процес кој што ги отежнува функциите на органите на вратот, потребно е да се премине кон тенкоиглена биопсија на тироидната жлезда, поточно на тој проблем, на тој фокус кој што сме го детектирале на ехо. Значи, тенкоиглената биопсија е една метода која што е инвазивна, меѓутоа е многу, да кажем, безбедна метода. Се изведува во нашата болница и трае кратко, 10 до 15 минути. Припремата на пациентот исто така е безбедна, во амбулантски услови се изведува, не е болна и при тоа се зема примерок со тенка игла од местото кое што сме го детектирале дека може да потенцијално да биде некој проблем во иднина. Материјалот се испраќа за патохистолошка анализа и од тоа после 2-3 дена добиваме резултат кој што го преценуваме, го проценуваме и го препраќаме секако резултатот и го информираме пациентот за тоа.
Во случај да се работи за малигни процес кој што сме го детектирале претходно на ехо и ни ги потврди нашите сомненија дека се работи за малигна промена, односно карцином на тироидната жлезда, потребна е понатамошна консултација со тораковаскуларен хирург. Во нашата болница исто така имаме на располагање хирурзи кои што ја работат таа патологија и секако во нивна координација го запознаваме пациентот како прво со неговата диагноза и го информираме кои се можностите за понатамошниот третман. Вообичаено, ако се работи за карцином на тироидната жлезда, се препорачува радикална тироидектомија, односно целосно отстранување на тироидната жлезда. Со претходниот извештај од компјутерската томографија на вратот, имаме податоци дали постојат и лимфни јазли наголемени на вратот, дали е проширен процесот и на вратната регија, така да тоа му дава многу поголеми податоци на докторот кој што ќе извршува операцијата. Значи, после самата операција се препорачуваат други диагностички испитувања, секако следење на тироидните хормони и секако препораки во однос на понатамошниот третман, кој што е дел можно во нашата болница, меѓутоа дел и со онкологија треба да се продолжи секако. Кога веќе ги споменавме диагностиката, кои диагностички процедури се преземаат за достапни во Жан Митрев клиника? Во однос на патологијата на тироидната жлезда, покрај карциномите, претходно зборевме и за другите проблеми кои што ги имаат луѓето кои што боледуваат од некоја болест на тироидната жлезда. Кажавме во претходната емисија ваша дека болестите на тироидната жлезда, односно хормоните, делуваат на повеќе органи, односно имаат импликација врз целиот систем наш органски и затоа се јавуваат симптоми од другите органи, како тахикардија, може да се појави необјаснимо покачување на холестеролот во крвта, кој што е поврзано со хипотиреозата. Затоа ни треба едно поцелосно исследување на луѓето кои што боледуваат од болест на тироидната жлезда. Значи ни треба, например, поставување на холтер, ЕКГ холтер за мониторирање на ритамот на срцето кај пациентите кои што боледуваат од хипертиреоза, односно зголемена функција на тироидната жлезда. Холтерот ни дава исто така податоци дали пациентот е во аритмија, дали има потреба од кардиолошка терапија, вметнување на бета-блокатор, дали има потреба од вметнување на статини во терапијата. Значи, тие сите методи ни се потребни за целостен третман на пациентот. Споменавте вие нешто околу диагностиката, па кажете ни кои диагностички процедури се преземаат? Морфолошки, покрај тироидната жлезда, позади тироидната жлезда, се сместени 4 паратироидни жлезди, кои што го регулираат нивото на калциумот во крвта. Значи, потребно ни е некогаш на ехо да детектираме и некоја промена и на паратироидната жлезда. Обично паратироидните жлезди ние не ги гледаме на ехо, пошто се многу малечки. Меѓутоа, во одредени случаи, кога постојат аденоми на паратироидната жлезда или поставуваме сомнение дека пациентот можно е да има аденом на паратироидната жлезда, продолжуваме прво со биохемиски анализи, испитување на нивото на калциум, магнезиум во крвта и паратхормонот секако, D-витаминот исто така. Кај пациентки кои што имаат остеопороза, необјаснимо појавување на калцификати по коските, камен во бубрек, во жолчка, значи може да се продолжи со испитување и на паратироидната жлезда. Што во случај ако поставиме диагноза дека пациентот има аденом на паратироидната жлезда, во нашата болница исто така е можно да се направи отстранување на паратироидниот аденомот на паратироидната жлезда и на тој начин да се реши генерално проблемот со што го има пациентот. И да ја заокружиме оваа целина, што доколку има потреба за операција на тироидната жлезда, тука ќе споменеме секако и за паратироидните хормони, но и за постоперативниот период. Постоперативниот тек на пациентите
вообичаено е без компликации, бидејќи се работи за една операција која што, да кажеме, од полесната хирургија. Меѓутоа, многу е важно при одлуката за донесување, која донесуваат пациентите за операција на тироидната или паратироидните жлезди, да ја направи хирург со големо искуство. Затоа што на вратот на многу мал простор се наоѓаат сместени витални органи, и тоа дишникот, хранопроводот, југуларните вени, каротидните артерии, гласниот нерв. Значи, на еден мал простор се сместени сите тие органи, затоа треба многу внимателно и искуство, големо искуство при изведување на тие операции. Ако операцијата е направена од искусен хирург, постоперативно обично пациентите се без никаква компликација, брзо се закрепнуваат, оздравуваат, се следат хормоните во крвта секако, парат хормонот и тироидните хормони и се препорачува третман ако има потреба. Во нашата болница исто така имаме искусна ендокринолошка служба која што се занимава исто така со постоперативниот тек и со следење на ваквите пациенти. На моја огромна чест и задоволство ми е да ја најавам соработката со Жан Митрев клиник, референтниот центар во Охрид. Морам да напоменам дека инциденцата на тироидните заболувања е нагло зголемена. Во последните 10 години се регистрирани можеби трократно повеќе заболувања, посебно кај помладите лица, дали тоа се должи на стресниот начин на живот или на неправилна исхрана, времето ќе покаже. Меѓутоа, сметам дека прегледите се достапни, има лабораториски анализи кои можат да се направат секој работен ден, од 8 до 13 часот да се испита хормонален статус кај пациентот, потоа да се направи еходиагностика доколку нема термини во нашите достапни центри во Охрид. Имате најблизок центар во поликлиника Жан Митрев во Битола, каде ви е достапна еходиагностиката, или во Скопје, со цел на временно превенирање, рано откривање на тироидните заболувања и успешна терапија и лекување на истите. Референтниот центар и денеска ќе биде максимално посветен со присуството на докторка Јасмина Зафировска, дел од тимот на Жан Митрев клиника Скопје, во соработка со докторка Билјана Димитровска од приватната здравствена установа за семејна медицина, и на наше задоволство сите дилеми кои што ги имаат пациентите во врска со одредени проблеми и симптоматологија поврзани со интернистичката медицина и тироидната жлезда, ќе може да ги поразговараат во матичната амбуланта на докторка Димитровска. Она што јас сакам да го кажам, стресот и поврзувањето на стресот со тироидната жлезда и нејзината функција, секако дека во дел, во многу придонесува за одредени отстапки во метаболниот процес, кои што доколку не се третираат, може да доведат и до органско заболување. Затоа и овој пат остануваме фокусирани на потребите на пациентите од Охрид и регионот и на се она што значи развивање на соработка со матичните лекари. Затоа што само на таков начин може да градиме систем на услуги кои што ќе им бидат достапни на пациентите и кои што ќе им помогнат и во разрешувањето на оној конкретен проблем за кој што можеби стресот е инициран и потекнува од дилемата што се случува со мене. Затоа што се она што буди несигурност, се она што буди неадекватност во даден момент и навремено реализирање на диагностичките процедури, исто така, како резултат на такви негативни мисли и емоции,
може да придонесе во продуцирањето на поголема отстапка и полека, но сигурно водење на организмот од стрес кон одреден проблем кој што ќе биде веќе во диагностицирањето на болест. Исто така сакам да го потенцирам и моментот на продолжувањето на соработката и потребата од нејза во градењето на здравствениот систем, затоа што колку е битно да се диагностицира одредената проблематика, толку е исто така важно и неопходно пациентот да се чувствува безбедно и сигурно во неговото решавање, во градењето на стратегија заедничка со докторот на кој начин тоа да се разреши и понатаму во периодот на реконвалесценција и оздравување, во периодот на следење, да не се остави простор да повторно се вратиме на некоја состојба која што може да го загрози конкретно здравието на пациентот. Затоа соработката е нешто што ни е многу важно да ја негуваме, да ја градиме и да ги иницираме сите проблеми, но со препораки до здравствениот систем, за да може, како што го јакнеме јавното мислење, односно ја подигнуваме јавната свест, така да предлагаме лепеза на нови услуги кои што е потребно да се развиваат и во превенцијата, и во третманот, и во следењето, се со една заедничка цел – подобро здравје за пациентите.